Добро вечер, почитувани гледачи. Еве не во уште едно издание на дебатната емисија Прашалник. Гастрономската понуда на градот Охрид ќе биде тема во нашата емисија. А мои и ваши гости се Наташа Винченци Маркулевска, мастер шеф од Охрид, и Блаже Јордановски, професор по готварство и послужување во угостителското училиште Иванчо Питошевски Охрид. Добро вечер на двајцата. Ви благодарам што прифативте мојата покана да бидете дел од оваа дебатна емисија во Тоа на телевизија. Нашиот разговор ќе го започнеме со тоа, а со тебе, Нате, кажи ни, каква е гастрономската понуда на градот Охрид? Имаме ли ние квалитетна понуда? Да, во секој случај да. Охрид нуди и може да понуди квалитетна гастрономска понуда. Нормално може секој гостин да најде некаде каде што може да се потврли. Меѓутоа, во добар процент од градот имаме квалитетна понуда. Вие, професоре, се сложувате ли со господин Маркулевска? Па видете вака, јас малку пошироко. Во што се несува до Охрид како туристичка дестинација и туристичката понуда која што има Охрид, покрај сместувачките капацитети, покрај културните историски споменици, покрај природните убавини кои што ги нуди, исто така, треба да нуди и поголема гастрономска, да има поголема гастрономска понуда, затоа што во моментов мислам дека и текако има во тоа поле нешто што треба да се подобри. Ако тргнете вие во рестораните и во хотелите кои што се на Охридската ривиера, можеме да забележиме дека сите менија се слични едни на други. Јадења кои што се подготуваат подолго време, меѓутоа не треба да се разбери дека ние треба нешто драстично да менуваме, туку треба да се смени нешто со кое што ние ќе бидеме малку по препознатливи за Охрид. Ние сме препознатливи во моментов по јадењата од скара, јадењата од риба. Иако не ни е во доменот, особено на рестораните и хотелите кои што работат, да речеме еден пример, само песка, односно пицата, таа имаме во секој ресторан, што не треба да биде. Пица и тестерини се знае кој треба да прави. Значи, треба да прават пицериите и така натаму, односно да има една граница кој што може да работи. Затоа што сакајте нешто да понудиме ние, тука си правиме сами проблем, односно на крајот го добиваме јадењето, односно го нудиме јадењето кој што не е со таков добар квалитет. Така, мислите ли дека градот треба да се фокусира на традиционалните, националните јадења, автентични на ова поднебје? Бидејќи знаете, ние викаме нудиме скара, имаме и лесковачка скара, многу често за тоа не критикуваат, ке речат имате лесковачка скара во Охрид. Значи, дали треба да имаме некоја поинаква малце понуда, да се фокусираме, да ги презентираме малку и традиционалните јадења, иако споменавте дека тие барат малку и повеќе готвења? Ај, Наташа, вие прво. Во секој случај, да. Нормално, добрата понуда носи по-квалитетна клиентела на гости. Значи, секако дека треба да се смени тој начин на понуда, дека треба да понудиме нешто и повеќе од она што веќе го има во секој ресторан. Додиме малку ниво погоре, како што се другите туристички места, каде што одиме ние. Да, треба да учиме. Треба да учиме, да. Професоре, што мислите вие? Па видете вака, јас како што напоменав, значи ние не треба да правиме некакви работи кои што не сме дозреани за тоа. Ние само треба да малку да го смениме начинот на размислување. Кај нас квалитетна порција значи количински, значи во количина. Колку е поголема количината, толку и квалитетот рачун, односно гостите сметаат, нашите гости сметаат дека македонската тоа е наше размислување, значи колку поголема количина, толку е подобро јадењето, што не се сложувам со тоа. Значи ние треба да работиме на квалитетот, а не на квантитетот. Квалитет пред се на ние ги имаме и некој дел од македонските јадења или традиционални јадења кои што јас секогаш кога ќе ме прашаат дали националната кујна треба да биде застапена, да, треба, меѓутоа да се знае на кое место. Затоа што не можеме ние да нудиме, да речиме, традиционално јадење во еден современ ресторан. Или обратно, во еден современ ресторан ние да нудиме традиционална храна. Целокупниот амбиент. Значи, амбиентот, за да се нуди таа храна, треба да биде амбиентот. Значи, како е интериерот, така и екстериерот
на објектот. Да се навратам, значи, треба да ние да гледаме во начинот на сервирање на јадењето, во начинот на презентирање на јадењето. Овие јадења ние кои што ги имаме, да ги направиме на еден подруг начин, односно да ги сервираме на еден допадлив начин, каде што често пати и на школа, значи кога разговараме со учениците и така натаму, доаѓаме до заклучокот дека секогаш е подобро добро сервирана храна, отколку квалитетна, меѓутоа не добро сервирана. Значи секогаш ефектот се постигнува на добрата храна во однос на начинот на сервирање. Да, нас... велат очите се тие први кои што така, значи, така оценуваат. Да, кај на секоја, значи, фали еден тој момент, односно конечниот изглед на чинијата. Ние сакаме во една мала чинија, повторно ќе речем, да ставиме голема количина на продукти, што навистина не е вкусно за гледање. Затоа што вие како мастер шеф, еве да ве прашам, подготвувате ли и традиционални јадења, но може би ги усовршувате нив или ги осовременувате? Да, во секој случај да. Традиционални да, затоа што и ги користам јас локалните производи. Тоа е многу важен елемент. Така. Меѓутоа, традиционалното и современото еден спој и оттука произлегува една добра чинија, нели и за око добра и вкусна. Така, колку време те посветувате да речеме да сервирате или ај издвоите ни вака некој специјалитет што би е ваш лично, што го имате? Па добро, јас повеќе тежнам на морската храна. Да. Така, таа ми е, така по душа да ја приготвувам. Па видите, ако имате навреме подготвено на мирници, не одзема долго време. Све се работи за околу добра порција да излезе околу 10 до 15 минути. О, тоа е кратко, браво. Кратко време. Ако е се и сецкано, мислите да, да е подготвено. Да, припремата е многу битна во секој случај. Така, сами ги споменавте локалните продукти, а тоа ми беше исто едно од прашањата. Велиме дека Охрид има еден од најубавиот патличан, или онај познатиот јабучар. Велат дека охридската цреша е и веќе денес и брендирана и многу една од највкусните, да речеме. Дали нам ни недостига токму таа приказна за да им ја раскажеме на туристите, затоа што не е само да им се даде, треба да им се раскаже, да им се презентира? Во секој случај да. Значи, треба да имаме и келнери кои што ќе знаат тоа да го раскажат. Точно, во секој случај да. Сето тоа е поврзано. Од келнер до кујна, до гостин. Сето тоа е еден спој кој што треба професионално да стигне до гостинот на маса. Така. А што мислите вие, професор? Значи, тие се поврзани. Не може еден добар готвач, добар кувар да и направи нешто најквалитетно, ако тоа не знае да го продаде келнерот. Што вие и тоа го работите, тоа е ваша област, мислам. Гледате вака, при составување на листите на јадења, секогаш се треба да се тргнува од неколку фактори. Еден од тие фактори е, односно, треба да се направат истражување, тоа што гостите сакаат. Значи, треба да знаеме желбите на гостите. Понатаму, кога се составува листата на јадења, исто така треба да се знае колкава е финансиската моќ, каква е финансиската моќ. Ние можеме да понудуваме јадења кои што се екстремно скапи или пак не знам ретки, меѓутоа ние нема да кого тие да ги продадеме. Исто така битен фактор во создавањето на тие листи на јадења представува со какви капацитети располага кујњата односно ресторанот, со каков инвентар. Ние можеме да сакаме да подготвиме не знам какви јадења, меѓутоа ако не сме технички поддржани, значи не можеме да ги подготвуваме тие јадења. Исто така е факторот колку ни се подготвени нашите готвачи келнери. Нашата желба како менаџери или како собственици може да биде голема, меѓутоа ако ние немаме соодветен кадар кој што сето тоа ќе го подготви, тогаш значи сето тоа тука и застанува. Затоа треба значи да се внимава што се нуди, како се нуди. Ние секогаш викаме традиционалната храна да се дава предност и така натаму. Тука треба да се оди малку внимателно, зошто? Затоа што нашите традиционални јадења се јадења кои што му е потребно подолг временски период на подготовка. Ние можеме да подготвиме тавче граф за краток период, 20 до 30 минути. Можеме да подготвиме, не знам, селско месо.
Меѓутоа не можеме охридски чумлек, не можеме турлитава да подуваме. Иако сакаме ние да го понудиме и така натаму, овие традиционални јадења, повторам, дека можат да се подготвуваат, меѓутоа само во традиционални ресторани, односно национални ресторани, каде што повторно се враќаме на амбиентот и така натаму, на условите и каде што тој ресторан ќе биде препознатлив по тоа. Од национални јадења наши. А што мислите за употребата на локалните продукти? Јас ги споменав и јабучарот, црешата. И дали ни недостига тој еден мал сегмент во приказна? Нас секојаш ни фали таа приказка. Ние вие да поидете на било кое место, од некоја небитна работа прават толкава приказна што навистина вие ќе поверувате дека е така. Иако може би не е точна таа приказка, меѓутоа, значи навистина е битна приказката за да се продаде некој производ или за да се посети некое место и така натаму. Така, тоа е многу важен сегмент во туризмот, апсолутно. Наташа, што мислите вие, што треба да биде на прво место во едно ресторанско мене, бидејќи работите тоа и... Так. Што треба да биде на врвот? Што треба да биде приоритет? Па ние локално тука, нели се водиме сите, прво да биде топло ладно пријадење во менито, па чорбите, супите, салатите, па потоа одиме на главните јадења. Меѓутоа, по моје лично мислење, ударно на едно мени би требало да биде специјалитетот на куќата што го нуди. Да се знае по што е препознатлив тој локал каде што е седнат гостинат. Тоа е моје лично мислење. Так. Треба да се има некој таков специјалитет на куќата кој што е уникатен и само таму го има. Мислам да. Професоре, што мислите вие на ова прашање? Јас повторно се завратам од една стручна гледна точка и ќе кажам дека при составување на листата на јадења секоја се оди по еден строго утврден редослед на составување менењето. Тоа значи на прво место треба да дојдат ладните предјадења, супи, чорби, топли предјадења и така натаму да ги набројувам, вкупност на 14-15 некаде групи на јадења. Меѓутоа, дека треба да има и јадење кој што е карактеристично за тој ресторан или како што го викаме ние специјалитет на куќата, сигурно дека постои, односно дека треба да биде тоа поставено такво јадење. Кој што ќе го има само таму и... Кој што ќе биде таму и кој што ќе биде препознатлив за тој гостителски објект. Така, да реке може да се поделат. Ние често пати, што се несува до тоа што треба да биде на прво место, значи за листата на јадења, значи за мене е дефинитивно така, што не е случај да речеме со картата на пијалоци или виската карта. Кај картата на пијалоци и виската карта таму можеме да ставаме на прво место она што сакаме ние да го форсираме, односно да го продаваме. Не знам, ако сакаме да продаваме вино, ние на првото место на листата на картата на пијалоци ќе ставиме виното. Ако сакаме жестоки пијалоци или коктели, тогаш ќе ги ставиме тие. Меѓутоа во еден ресторан каде што треба да ги има сите овие работи, значи треба да се тргне по тој редослед. Што не значи ако немаме ние некои топли предјадења дека не може да се прескокне. Значи не мора да ги има, меѓутоа она што го има треба да биде наредено по еден редослед. Редослед, так. Да. Значи се почнува од предјадење. Почнува од предјадењето и се завршува до овошје на крајот на листата десерти, на јадење. Десерти овошје, да. Така. А што мислите во однос на тоа, и сами начав за таа тема пред малку, во однос на тоа дека рестораните треба да бидат специализирани? Значи, еден да биде ресторан Рибет, еден да биде за Скара, друг да биде пицерија, трет да биде италијански ресторан, кинески ресторан и така натака. Мислите ли дека така најдобро се постигнува квалитет? Така, или може да има некој микс, да речеме, измешан така, да се мислам дека така се постигнува најдобар квалитет, меѓутоа ние не можеме на некого да му наложиме кој како те работи. Значи, секој сам треба да се пронајде и да се одлучи како те работи. Така, например, имате вие ресторани на други места, ова повеќе видови на ресторани. Пример, француски ресторан, италијански ресторан, германски ресторан и така натаму. Таму е многу лесно гостинот да се одлучи, кога знае што сака, многу лесно знае кој објект ќе го посети. Ако сакам да пивам не една врста на пиво, него 100 врсти на пиво, ако сакам да јадам колбаси и така натаму, ќе одам во германски ресторан. Ако сакам да јадам пици и тестенини, тоа ќе одам во италијански ресторан. Значи, така е најдобро, меѓутоа, сега кај нас во моментот, колку може тоа да се спроведе, нека одлучат самите собственици. Така, гостителите, што мислите вие, Наташа?
вашиот ресторан мислам дека е се нуди повеќе повеќе врсти да. На производи, да. Тука многу зависи и од пак ќе кажам распространоста на ресторанот, капацитетот на работеник, колку може да се постигне да се изнесе од кујната она што го имаме во мене. Значи, доколку сме понудиле да има и италијанска храна, и македонска, и современа, и све, значи, ние треба да бидеме припремани тоа што го нудиме, да го извадиме од таа кујна. Ако сме доволно припремани, значи, можеме да го понудиме во секој поглед се она што го нудиме во мене. И италијанска, и германска, како што кажа професорот, и традиционална, и... Може да биде, значи, може да биде квалитетно, ако... Точно. И капацитет. Се има, ако може да, во секое време да се има, не само да го има во мене. Точно. И успевате во тоа. Успеваме. До сега, да. Така. Професорката по гастрономија, Ангела Крстановска-Василевска, недавно го имаше, таа е, впрочем, и главниот иницијатор за Охрид тест, таа гастрономска прва манифестација која што се одржува кај нас, повторпат се одржа. Таа вели дека потребни се коренити промени во гастрономската понуда. Во продолжение би сакала да слушнеме нејзината изјава и изјавата од мастер шефот со Мишелин звезда Ѓорѓо Дијана. Да видиме што препорачуваат тие, па потоа ќе ги прокоментираме. Многу треба да се работи. Меѓутоа сметам дека факултетот прво што треба да преземи е чекор да направи курсеви за неформално образование. Фактички комора за Стопанска комора на Република Македонија, верувајте во програмата за вработување 1,1 милиарда денари имаат вклучено за поддршка на така нареченото неформално образование. Не мора да имаме, да речеме, насока за туризам или насока за гастрономски. Со 6 месечни курсеви, бидејќи ако видите дека во центарот за вработување имаме моментално 80 невработени готвачи. Јас направив истражување и ќе видите дека тие фактички завршиле гастрономија, меѓутоа никогаш не работеле во гастрономија. Значи дека тука треба можеби се почне да се земат како база тие и понатака да се доедуцираат. Бидејќи ланската година имавме недостаток на кадар, така? Меѓутоа ова година е очигледно. Also here the chefs. Сакам да го кажам дека имате прекрасен град. Меѓутоа, во однос на гастрономијата и кулинарството, мислам дека треба да се работи доста да се подобрат состојбите, посебно во однос на професионалното образование, односно како професионално да се едуцираат готвачите. Не зборувам за некои напредни, би рекол, сваќање или напредни знаења, меѓутоа за основни работи, како да се исчисти риба, како да се припреми салата и така натака. Затоа, значи, сум овдека за да се потрудам да ги пренесам тие знаења во однос на основите на гастрономијата и кулинарството, како база врз која што понатаму секој готвач понатаму би можел да се унапредува. Значи, она што сметам дека овдека недостасува кај локалните шефови е пасијата кон самата професија. Односно, тие не треба само да го приготвуваат јадењето, например, бифтек, односно, треба да се вклучат целосно во процесот на неговото производство, односно, од каде потекнува месото, со што се исхранувал добитокот од кој што понатаму е произведено месото и така натаму и така натаму. Зошто? Затоа што самото готвење, самото кулинарство да се види прописен шеф треба да се има пасија. Од она што имав можност да го приметам овде е дека за жал локалните шефови го прават тоа од чисто од финансиски поводи, односно за заработка на пари на средства за преживување. Значи, доколку се сака да се биде врвен шеф, треба да се има целосна посветеност кон професијата, односно сите аспекти од професијата да бидат опфатени, а не само тоа да биде рутина во однос на приготвувањето на храната. Тоа беа изјавите на професорката Ангела Крстановска-Василевска и на мастер шефот со Мишелин звезда Ѓорѓо Дијана. Професоре, Дијана смета дека
клучно за да се биде успешен во професијата, мора таа професија се работи од љубов, а не за пари. Тој вика дека кај нас во Македонија, неговите забелешки повторпат доаѓа се дека не е доволно ценета професијата готвач, професијата кувар. Што мислите, ете вие? Па видите вака, секоја професија за да се работи, за да се биде успешен, не, нормално дека треба да се сака. Тоа тука значи е сосема во право. Дека треба да се работи од љубов, а не за пари, делумно би се сложил, значи секогаш и те како и требаат и пари, сигурно дека треба и љубов за да се работи таа професија. За втората констатација дека професијата не е ценета и тоа стои дека навистина не е ценета. Ние при сега во овој период, значи пред да заврши школската година, ние одиме на презентација на нашето училиште. Јас конкретно годинава бев на повеќе места, ќе го извадам еден пример само во Кавадарци, каде што презентацијата почнува од прилика вака. Иако вашите размислувања се во друга насока, иако размислувањата на вашите родители се точно со подценување на оваа професија, меѓутоа и текако оваа професија не треба да се гледа на тој начин, затоа што навистина од незе може добро да се живее. И секогаш одам со примери. Значи секогаш кога нешто сакам да кажам и некој пример за да навистина држи вода она што ние го кажуваме. Пред 20 дена веќе заврши школската година. Голем дел од учениците кои што завршија ова учебна година веќе се на работа и добар дел од нив, значи заработуваат во момент од 25 до 30 000 плата во Кујна. Некаде околу 18 до 20 000 во ресторан и плюс за послужниот персонал бакшиш и така натаму, значи што навистина не би требало да се гледа на со подценување на оваа професија. Така. Што мислите вие, Наташ, вие тоа и го работите, ете, кажете ни, има ли некое такво чувство дека професијата е подценета? Ете, вие сте млада, како вие се одлучите да го работите ова? Пред се, треба ние самите да го цениме она што го работиме, па потоа да дозволиме другите да не ценат во таа насока. Да, во секој случај имат некој процент кои мислат дека е подценувачко да се работат, меѓутоа, Кујната е уметност. Таа навистина треба прво да се работат со љубов, а потоа и за екзистенција на некој начин. Јас млада се одлучив, или тоа не е и фамилиарен бизнес. Да. Тука можам да кажам дека голем удел има и мојата свекрва, добро позната да. Франческа. Да. Меѓутоа, јас и сум многу благодарна што ме усмери на овај пат да го работам ова во животов мој, и во нито еден момент не се кажам што тргнав по овај пат. Така. Срекна сте, задоволна сте, ви исполнува... Ме исполнува, потполно ме исполнува работата. И би му препорачала на секој еден, што веќе го има завршено тоа кај професорот така. Блаже, да не скршнува тој пат, него да продолжи, многу далеку може да стигне. Така. Ајде малку да позборуваме и околу тоа колку имаме ние квалитетен кадар. Еве споменавте тие што завршиле, веќе се вработиле, значи се снаоѓаат ли тие на пазарот на трудот? Иако често ги слушаме мобетите дека гостителските училишта не вада квалитетен кадар, кога што претходно кажав, значи самото тоа го демантира. Ние во рамки на Erasmus Plus програмата, минатата година и оваа година бевме во 20 дена на, значи учениците изведува практична обука 20 дена во хотелот Кампаниле во Барселона во Шпанија. Сега во април месец исто така бевме 20 дена 20 ученици во хотелот Гатопардо, тоа е во Бролу на Сицилија во Италија. Ги носевте учениците, да, учениците значи во првата тура значи во Барселона беа 19 ученици, во Сицилија беа 18 ученици. Така. Зошто го кажувам ова? Од причина што на голем дел од оние кои што работеа во кујна и ресторан му беше понудено, бидејќи тие се мали, не може би работа, меѓутоа во моментов практична обука да изведуваат во тој објект за теков на летната сезона, а исто така сигурно дека постојат, значи интерес постои за нивно вработување понатамошно во тие објекти. Значи, ако учениците не се квалитетни, сигурно дека нема да станува збор за вакуфодност. Значи, се покажале дека знаат и дека се вредни. Така.
Браво. Ова е убав податок, затоа што најчесто од угостителите слушаме дека не можат да најдат квалитетен стручен кадар, дека нема интерес, дека нема доволно пракса, дека кога ќе дојдат, доаѓаат боси, немаат знања. Што се несе до праксата, ние можем да кажем дека во училиштето различни профили имаат различен број на часови во однос на практичната настава. Еден готвач или келнер по новите реформирани образовни профили имаат практична настава од 14 часа, односно 7 часа практична обука во кабинет во училиште и уште 7 часа школски или како сакате, или 6 работни сати во угостителските објекти. Може би не е доволно, меѓутоа, ние имаме еден друг, мислам, проблем кој што со години сакаме да го решиме, меѓутоа никако не можеме да најдеме едно заедничко решение, а тоа е некоординираноста помеѓу нашето училиште и социјалните партнери, односно угостителските објекти. Зошто? Затоа што кога учениките појди во овие угостителски објекти на пракса, најчесто се случува да работат една иста работа, која што е на ниво од, да речеме, почетник во прва година. Кога ќе дојди во трета и во четврта година, тој е работи истата работа. Значи, не му се пружа доверба за да почне нешто повеќе, по-сериозни задачи, нешто повеќе да работат од, не знам, ако работи во кујна, да се излубуи кромидот и компирите и после си слободен, или пак од типот, не мора денес да идиш на пракса, јас ти удрам печат и може слободно да си одиш. Да, и тоа го слушаме често пати, така. Значи, затоа треба малку да бидиме во тие работи повнимателни, инаку дека се вади квалитетен кадар, јас мислам дека за ова наше поднебие се вади. Или пак друг податок, видете дека оваа година особено е популярна Хрватска, односно заминување на голем број на готвачи. Да, и тоа имам прашање, дека голем дел од кај нас заминуваат, а тука тоа е еден друг сегмент. Тука се веќе финансискиот аспект, ќе подискутираме и за тоа. А Наташа, и вас би сакала да ве прашам, ајте, вие имате угостителски објекти неколку во градот, а кажете ни колку се соочувате ли вие со проблем со квалитетен кадар? Затоа што угостителите најчесто токму на тоа се жалат, кога и да снимаме емисии и прашуваме, тоа е клучен проблем. Така, во секој случај, за прв пат оваа година, да, и ние се соочуваме. Меѓутоа, не затоа што заминале, него затоа што веќе се потребите поголеми во нашите објекти. Така. Да, значи кадарот што го имаме тука е со години и останува, меѓутоа капацитетот што доаѓа се зголемува и потребите се поголеми, а тешко да се најде. Оној кадар веќе што го имаме квалитетен, бледне е, веќе се во поодминати години. А оно што доаѓа моментално, доаѓа во момент кога и во Европа има недостаток на работна сила. Па повеќето се одлучува да заминат, да си ја пробаат среќата надворот тука. Да. Да, тоа е тој финансиски аспект кој што подоцна ќе подискутираме. Ете во поглед на праксата, дали се сложувате дека треба да има некое неформално образование? Знаете, многу често велат дека нема потреба, например, од 4 или 3 годишен универзитетско образование за готвачи, например, за кувари, за бармени, дека може тоа да се научи со добра пракса, од добри професори, во некој си, да речеме, неколку месечен курс. Што мислите вие, професоре? Јас сум тука малку скептичен, зошто? Затоа што ние, еве како што кажувате, значи во формалното образование не можеме да направиме кадар, а камо ли сега да направиме кадар за во рок од неколку месеци. Еден готвач сигурно дека не може да биде готвач со неколку месеци посета на такви неформално образование, па истото можам да го кажам и за послужувањето. Иако ние некако ги релативизираме работите. Ние мислиме дека келнер, односно послужен персонал, не е доволно само да земи јадењето од кујна и да го однеси до гостите, што не е точно. Значи, тука има една голема филозофија која што и текако треба да се изучува. За готвач и келнер, значи, е тригодишно образование и е сосема доволно, не е ниту малку, меѓутоа не е ниту пак
многу ако сакаме да го постигнеме она што сакаме да го направиме, односно да извадиме квалитетен кадар. Така. Не знаеш вие што мислите, се учили, може ли да се научи да биде некој си некое лице да се стекне со доволно знаење за неколку месеци? Не. Заслужувате, значи, тоа професор, да, е потребно. Да, тука е потребна и теорија, и практична настава. Ние имавме во координација со Угостителското училиште и Обштината Охрид, со уште тројца врвни готвачи од градов. Една тема на разговор, тоа да биде во кујната на Угостителското училиште, каде што би имало додатни часови практични од наша страна, каде што тие би биле плюс часови за учениците од Угостителското училиште. Значи, таа тема не е затворена, уште сме во преговори со тоа што мислам дека добро би функционирало тоа и би биле поддршка како и на школото, така и на учениците од тоа училиште. Така. Во продолжение предлагам реклами и се враќаме со разговорот во студио на тема гастрономската понуда на градот Охрид. Продолжуваме со нашата емисија прашалник на тема гастрономската понуда на градот Охрид. Бидејќи зборувавме за образованието, ќе продолжиме на истата тема. Ајде, Маркулевска, да ни кажете како вие ја добивте титулата мастер шеф, дали имате желби и датаму да се усовршувате, како се стигнува до таа Мишелин звезда, да појасниме малку за гледачите. Така, за мене ова е само еден почеток, добар почеток. Секако дека продолжувам понатака и би сакала да бидам првата мастер шеф со Мишелин звезда. Во Охрид, така, во Охрид нема да увиесте. Да. Така. Со посетување на мастер класови, каде што учиме нешто сосема поразлично од она што го работаме во нашите кујни, се добива таја мастер шеф титула, да кажеме. А каде ги посетувавте тие класови? Па, благодарение на професорката Ангела Крстановска, тука во факултетот во Охрид, носејќи ги ни малку ни повеќе Ѓорѓо Дијана Мишелин звезди, од кој научив многу-многу повеќе за кујната, отколку она што до тогаш сме го нуделе кај нас. Исто така и во Скопје, има многу повеќе застапеност на такви мастер класови него кај нас во Охрид. Така, ова беше втор пат кај нас што го организира на иницијатива да, на професорката. Да. А би требало да го имат многу повеќе пати во Охрид. За да може да се усовршувате и надградувате. Точно. А како се добива таа Мишелин звезда, да кажеме, аз не знам, ете. Треба уште да се учи за тоа, да, или? Да, па се уште не сум стигната до тој пат, меѓутоа полека ќе тргнам и секако кога ќе стигнам до тој пат, така. Ке ви бидам повторно гостинка и тогаш ќе ви кажам како точно се стигнува до таја Мишелин звезда. Така, во Македонија имаме ли такви кувари со Мишелин звезда? Не. Нема? Нема. Ниту еден? Ниту еден, за жал. Така. Професоре, што мислите вие за овие мастер класови? Бевте ли вие дел од Охрид тест, манифестацијата како училиште, како професор, со ваши ученици и така натака? Ние, за жал, нови курсеви не сме билени, затоа што не знам од кои причини не бевме поканети. Мислам дека последната информација за последната средба беше дека неколку часа пред случување настанот телефонски сме биле поканети, што наистина не е во ред, затоа што сме скоро во исти двор, а факултетот не нашол за згодно да не покани. Меѓутоа во тоа и не навлегуваме. И не бевте дел. А што мислите? Знаете, имате познавање колку се тие важни, вредни ли се во светот? Тоа многу популарно да се биде мастер шеф, да се има Мишелин звезда. Едно ваше мислење ме интересира. Тоа е и како е важно, значи не само за личноста која што ќе се стекне со таа Мишелин звезда, туку и за еве да речеме доколку тоа биде Наташа, значи ќе биде сигурно едно задоволство,
Значи во нашиот град имаме една личност која што те поседува таа Мишелин звезда, што знаеме дека навистина кога се поседува тие Мишелин звезди се навистина врв во готвењето. А имаме ли професори ние добри кувари? Ете да ни кажете некој ваш ученик со кој што денес се гордеете, овде во Охрид ме интересира, па и низ Македонија или кој што заминале? Овде во Охрид има неколку ученици кои што се успешни во својата професија. Имаме неколку ученици кои што работат во хотел во моментов, значи во хотел Ривиера, за кој што јас сум запознат. Инаку, бидејќи во нашето училиште се ученици голем дел кои што идат од другите градови. Имаме еден ученик кој што итекако добро работи во Холандија. Понатаму, исто така имаме еден ученик, за жал, сите се на страна, кој што работи на, во Флорида, во Соединените Американски држави. Еден од првите генерации, значи ученици се кои што работеле во кои што работат работи успешно доста во Грција. Исто така во шефот на кујна да речеме во сега новиот ресторан Корне што го отвори, исто така е наш ученик кој што и те како гледам се носи со својата професија. Така. Наташа, ајде накусо да ни кажете, јас од оно што имав кратко прилика на пресот да присуствувам, слушнав дека се учат некои техники кои што кај нас се воопшто непознати. Во нашава земја воопшто и во кујните, во рестораните воопшто непознат, имаше некоја техника за зачувување на сите витамини. Тоа беше сувито. Е, така, поестете ли нешто? Тоа беше сувито, кое што, нажалост, јас го дознав на тие мастер-класови, кое предходно не беше познато за мене. Така. Како што напомена професорот уште на почеток на емисијата, тоа е онај дел што ни фали на сите во гостителските објекти, техничката поддршка. Значи, за да може да се направи таа техника да се воведе, таа квалитетна порција како што ја направи Мишелин звездата во гостител во факултетот, извинувам, потребна е таа суви машина која што е една во градот. Нито еден друг угостителски објект ја нема. Значи, лично самите ние треба да поработаме на тие апарати. Современи апарати за современа кујна. Така, значи потребна е таа техничка да. Поддршка за да може да се изведува. Да. И со таа техника се зачувувале сите вредности на буквално сите. И сите вредности, сите вкусови, значи секој еден вкус го чувствуваш што излегува од порцијата. Знаете, што треба ли талент за да се биде добар готвач? Што мислите вие? Треба ли талент? Дали талент? Од мала сте имале желба? Повеќе би рекла треба љубов отколку талент. А значи, јас како мала никогаш не сум се пронаоѓала во кујната. Така. Секогаш што било задача на мама, никогаш не сум гледала со... Со желба, со желба посебна, некоја така. Посебна. Да, меѓутоа, ето, со тек на време се... стекнува таа љубов кон кујната, која мене место мајка ми ја наметна свекарвата. Одоцна дојде. Одоцна дојде, да. Професоре, што мислите вие? Треба ли талент некој или им? Вие како професор работите со многу ученици. Дали го чувствувате, дали оценувате дека некој ученик има талент добро да се снајде? Талентот и како е битен. Значи, како и во секоја друга работа, како за еден спортист или за не знам која друга професија, значи потребно е да имате претходно некаков талент. Точно е дека тој не треба да биде не знам каков голем талентот, меѓутоа сето понатаму со надоградување, односно со работа, се станува значи една комплетна личност. Во секој случај, значи повторно ќе кажам, талентот и те како е потребен. Так. Затоа што имате ученици кои што навистина дошле колку да завршат Да се стекне со некаква диплома, да завршат школу, да се бидат некако праведни во себе си, во очите на родителите, демек, еве сега завршив јас едно училиште, а потом, понатаму не е битно или не беа добри професорите, не може да не научат и така натаки. Што се однесува до професорите, исто да ти кажам, значи контрадикторно е ако некој мисли дека не се квалитетни професорите и така натаму. Не може еден ученик да постигне врвни резултати, а исто негов соученик да покажува многу толку слаби резултати. Значи, секогаш е љубовта, што кажа Наташа, интересот, пак еден дел во талентот, меѓутоа секогаш работа. Така.
се зборува дека се послаби интересот на младите за запушување, конкретно во угостителското училиште Ванчо Петошевски во Охрид. А ете лобирате, ете кажувате примери. На што се должи тоа, професоре? Што мислите вие? Незаинтересираноста за нашите струки сметам дека има повеќе фактори. Факторите е иселувањето на во моментов на младите, што секако ќе се рефлектира малку понатаму. Понатаму наталитетот кој што е драстично намален исто е голем фактор во неинтересот, односно малиот број на ученици кои што го имаме ние. Инако што се однесува до наша страна, значи ние и преска нагласив дека правиме повеќе презентации во врска со нашето училиште. Значи покануваме и ученици од основните училишта во нашето училиште на тие така наречени отворени денови. Меѓутоа исто и ги посетуваме и му ја кажуваме кои се придобивките, односно кои се благодетите од нашата професија. Повторно ти речам за жал, особено за учениците од Охрид, кои што многу малку се запишуваат од нив познати причини, за нас непознати. Се запишуваат ученици, значи имаме голем број на ученици кои што се запишуваат од другите градови. Значи дури од, како што кажав, имаме од Кавадарци ученици од Неготино, од Велес имаме ученици, иако во Велес имаме гостителско училиште. Значи ние правиме секакви напори за да се зголеми овој број на ученици, што некако и тешко ни успева. Друга причина зошто е намален интересот, односно зошто е мал интересот за нашите професии, може би е ниските плати кои што во последно време веќе забележан еден тренд на покачување, кој што во моментот може би не е доволен, меѓутоа исто така и сезонскиот карактер на работа и што други фактори кои што во моментот не сакам има, да ги дискутирам. Ете тоа сакав да ја прашам Наташа, бидејќи таа работи во собствен гостителски објект. Добри ли се, Наташа, платите? Дали персоналот е задоволен од таа плата која што ја добива? Така. Па видете, ако зборувам за други објекти, не би било... Не. Лично за вашиот, така. Може да кажете, сметате ли дека се добри мотивирачки плати? Во секој случај, да. Бидејќи кај нас можете да се сретнете со персонал кој ви служил пред 10 и 15 години, да ја сретнете истата личност која ќе дојдите, да дојди и да ве послужи на маса. Така. Значи, по тоа тргнувам од тоа дека тие се задоволни, значи, и ценети како вработени и добро платени. Така. Професор, вие напоменавте дека куварите особено земаат убава плата. Значи, треба да биде мотив за еден ученик да може да се добро остручи во таа професија, затоа што споменавте 500 евра плата, тоа е веќе солидна плата за наши услови. Повторно се враќаме на најверојатно на подценување на професијата, значи некако се гледа со омаловажување на професиите кои што ги нуди нашето училиште. Да. Значи, не се, пак ќе речеме, платите, она клучно. Клучно не се, меѓутоа секако дека има еден добар дел, еден дел во платите. Кажав, значи, постојат уште голем број на фактори кои што влијат, меѓутоа се во овој момент да би сакал да ги мислам. Голем дел младите се одлучуваат пак да заминат во странство и да го работат тоа. Дури во соседството, значи, некој од Бугарија, Банско во зима, некој Црна Гора, Хрватска. Заминувањето во странство, јас го гледам од неколку аспекти. Еден од аспектите е, може би некој нема да се сложи, меѓутоа последно време мене повеќе ми гледа и малку како помодарство. Затоа што голем дел заминува и некогаш тоа заминување не е само заради финансиската состојба, туку некогаш и некои неправди во животот кои што се случуваат, па затоа младите се решаваат да излезат надвор. Значи секогаш не е пресудна финансиската, не се пресудни финансиите, колку што има и некои други работи кои што, значи дали ќе биде тоа помодарство, дали ќе биде нешто желба за да се види нешто ново и така натаму. Така. И сето тоа се има влијание, односно одлив на како кадар. И во сите струки, како и во гостителството така ги имаме. Да. Затоа што вие споменавте дека учевте во гостителското училиште, имате ли ваши колеги со кои што денес работите? Заедно учевте, па се со ученици со кои што денес работите или може би кои што се тука во градот и се занимаваат со таа професија? Така, на жалост, не. Нема. Веќето не работат таа струка. Од мојата генерација не. Ниту еден. Ниту еден.
Нажалост, пак ти кажам. Ето, видите, учеле угостителско, завршиле и не се пронашле во таа струка. Така. Ајде малку да подискутираме околу маркетингот. Сега на последниот Охрид тест имаше експерт по маркетинг. Со Мишелин Звезда, кој што беше задолжен за маркетинг и промоција, тој види дека Охрид ќе биде маркетингски промовиран во Милано, па сега може да очекуваме и италјани да ни доаѓаат гости. Што мислите, професоре, колку градот вложува во таа маркетинг промоција на, на гастрономската понуда овде, мислам? Значи, велат гастрономскиот туризам во светот е на високо ниво. Кај на се може би и во зародиш? Угостителските објекти од своја страна се се трудат нешто да направат, значи само и како поединки, односно да го изрекламираат својот ресторан, својата храна, она што тие го нудат, меѓутоа градот мислам дека треба да прави нешто повеќе. Јас често размислувам на таа тема и секогаш моје размислување кое вели дека не треба само угостителските објекти, не треба само градот да мисли на маркетинг, односно на рекламирање на градот и така натаму, туку сите граѓани кои што живеат во Охрид, без разлика дали се занимаваат со угостителство или не, сите треба да работат во насока на туризмот. Зошто? Затоа што се бенефитите многу големи. Не можеме ние да се гордееме само со хигиената и чистотата во центарот на градот, ако хигиената и чистотата не е на минимално ниво, да речеме во периферните делови или пак на главните туристички, на главните, односно улици и патишта кои што доаѓаат до Охрид. И те како, значи, треба, еве, например, со таа реклама во последно време, особено, мислам дека добар погодок направи винарските визби. Се изрекламираа, направија тури кои што и те како се посетени од странските гости. Покрај посетата на културно-историски споменици и така натаму, со организацијата на тие вински тури, винарските визби, значи и те како добро се направи добра промоција. Така, значи може, значи, да, се може да се направи, меѓутоа треба, значи, многу повеќе да се работи во тој дел. Ние кога и да анкетираме туристи, странци во градот, кога ќе ги прашаме што е она што најмногу им се допаѓа, најчесто велат храната и љубезноста на луѓето, тоа е на прво место. Наташа, како вие се рекламирате како угостителски објекти, работите ли на маркетинг? Да, во секој случај да. Значи, мора да се работи на маркетинг за да слушнат и подалеку како за нас како угостителски објект, меѓутоа секогаш достигнувањето како поединка е многу помало отколку она ако тоа го направиме во целост. Така. Како град Охрид. Нас ни фалит таква маркетинжка поддршка на сите угостителски објекти, за кои се надевам дека во иднина ќе биде доста поголема. Така. Поддржана од градот Охрид. Некои велат најдобрата реклама се задоволните гости, кои кога ќе се заминат дома, ќе раскажат за тие вкусни јадења, па некои знаете дека има странци кои што на заминување од градот се купуваат ајвар, купуваат пиперки, па ги носат, значи тоа е реклама, така е на некој начин, но тоа е мал процент. Тоа е бесплатна реклама која што навистина е вредна. Највредна, значи, може би. Кога ќе се врати гостинот да дискутира за вас и така натаму, тоа е навистина позитивно и е доста голема реклама. Така. Како да им се засади, професори, љубовта на младите и да ги натерате да се насочат во оваа професија? Еве, работите вие на промоција, одите од град во град. Како се обидувате да ги натерате да се насочат во на оваа професија, во оваа струка? Видете, вака, ние после, освен овие два профили кои што најмногу ги експлоатираме и денес, готвач и келнер, постојат, значи, и други професии кои што, односно профили кои што ги нуди нашето училиште, тоа е хотелскиот техничар, односно луѓе кои што понатаму треба да работат во на рецепциите во гостителските објекти. Тој хотелски техничар исто така ги изучува делот од агенцијското работење, односно идни собственици или не знам вработени во туристичките агенции. Исто еден од профилите е техничар за рурален туризам, кој што е особено интересен во однос да. во однос на промоција, односно во однос на заживување на она што на почетокот го спомнавме, традиционалната храна, националните јадења,
културата, традициите и така натаму. И од годинава за прв пат имаме еден нов профил. Тоа е техничар за организација на настани и анимација на гости. Така. Значи сите овие профили ги нудиме се со цел да се да запишеме што поголем број на гости, да пробудиме интерес кај учениците, значи не да биде само за овие два профили кои што се наексплуатирани, туку и да имаме ученици за овие други профили кои што и текако му се потребни на туризмот, односно на гостителските објекти во градот. И во земјава, и во земјата, убави сега. Профили, вистина, убави струки. Надеша, бидејќи сте во кој наскев, замолам да ни кажете, ете, да издвоите некој специалитет кој што сте го подготвиле, па туристите биле воодушевени, па сте добиле пофалби, аплаузи. Најчесто знаеме дека од гостите до куварот се испраќаат пофални зборови. Така, точно. Најчесто ја знам во кој на... Најчесто, скоро секој ден, да кажам, секој ден правам некој нов специалитет. Тој специалитет, по избор на гостинот во кој се наоѓа во ресторанот во моментот, го пуштам преку келнерот да го однесат и така ја добивам вистинската критика или пофалба. Така, која значи многу за еден готвач. Фала Богу, до сега не сум наишла на критика, све се пофалби. Така да лично некој еден да издвојам, не би можела, затоа што секој ден е се различно. Дали ќе биде од паста, дали ќе биде морско, традиционално. Секој ден е нешто ново, нешто различно, се додека не се направи еден добар спој да може да излезе од тука едно добро квалитетно мени, кое што ќе можеме во целост да го понудиме на гостинот во иднина. Така. За крај би сакала да ме прашам и двајцата, кога се зборува за добар готвач, за добар кувар, најчесто се мисли на маж. Ајде, што мислите, професоре, кои се подобри кувари? Жените или мажите? Кој е подобар уметник во кујна? Па видете вака, треба да се разбијат тие стереотипи, односно, не знам дека мажот бил подобар во кујна или жената била подобра во кујна, ако тргаме вака едно природно, жената сметаме едно понежно суштество, така, едно суштество кое што може да има повеќе смисла за декорација и така натаму, што не значи дека го немат и тоа мажите. Подеднакво, значи, јас немам таква предрасуда кои се подобри мажите или жените, мислам дека сите се еднакво добри, само она што повторно се враќаме, значи да се работи работата со љубов и да се интересира, односно да знае што сака понатаму да работи. Доколку нема интерес, без разлика дали е маж готвач или жена готвач, тоа што нема успех. Познатите врвни светски кувари мажите велат дека се мажи. Затоа и така го постои. Тоа е факт што постои, меѓутоа ништо не се подолу и жените се да не ги подценуваат. Да, апсолутно. Еве, Наташа, ни е еден таков пример. Што мислиш ти, Наташа, кој е подобар? За мене лично во готварството нема маж и жена. Има само добри и најдобри. А, тоа така, убаво кажано. Кај вас колку сте повеќе машки или женски сте во кујна повеќе? Женски. Значи, таму доминираат. Доминираме. Значи, доказ дека подеднакво можат да бидат добри и мажите и жените. Точно. Ви благодарам на двајцата што бевте дел од емисијата Прашалник. Благодариме. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Прашалник на ТВМ телевизија на тема гастрономската понуда во градот Охрид. Се надевам успеавме да го задржиме вашето внимание. Довидување.